1000 евра те кошта ова што би некојаш друг пат си се гребнал. Абе, каков европски ќе ми стигнат вако, каков европски 1000 евра? Удар немало. Вие сте подлетнати. Кој ве подлетна? А? Кој ве подлетна? Само што стигам од Бугарија, значи јас не можам да подлетам ништо. Мене баш ме интересира кој. Ама не е ова мое, ова не е мое. Не знам, Заев, кој? Не е ова мое. Па не знам, па не знам, кој може да поднатна него. Чекај, од кај си Заев го? Сега што основно Заев? Не, па се праша дека некој го поднатна. Ама што Заев го смеша? Ама што е Заев во ситуацијата? Што е Заев? Од каде си Заев сега го спомна? Од каде? Ама од каде Заев го спомна? Зашто Заев го спомна? Значи, на господинот нашите ти Заев. Најфино си прават муабет, човекот Заев има штета. А ти што имаш врска сега со штетата? Што имаш ти врска? Еве, кој те праша? Полиција те праша. Кој те праша? Полиција те праша. И што Заев го спомна? А? Од каде ти до Заев стигна? Па подметнаа тоа, значи од преска, па тоа е човекот подметнаа, подметнаа, кој може да му подметне на него, бе? А што кој може да му подметне на него? Добро, бре, девојче, ето. Седи мирна, ти си пати тука. Ти си пати тука. А, епа убаво кажа, сега виде што се деси. Добро. Супер, сега си мир која си. Океј. Треба и на презиме да Не, ма потреба. Овде јас со бандита не потпишувам, ма. Ти ако со бандити имаш работа, јас немам работа со бандити. Јас имам со правда работа. Зашто со бандити да имам работа? Па каде Заев ми го спомнуваш тука? А што ме заболе нешто? Па тебе те заболе. Па не ме боли. Ама што Заев го спомнуваш? Океј, океј. Што го спомнуваш Заев ти сега, ситуацијата? Што Заев го спомнуваш? Ти нормално си што збореш? Нормално. Па најнормално си, затоа ти вака. Јас не.